Општина Штип во изминатиот период инвестираше во обновување и асфалтирање на улици низ сите градски населби, но мал дел до улицата Плачковечки одред сѐ уште е со гола земја, иако повеќепати досега барање за асфалтирање граѓаните кои живеат овде доставиле до локалната самоуправа. Локалната самоуправа инвестираше со асфалтирање на улици во сите населби низ градот. Овде на улицата Плачковечки одреди е поставен и обновен асфалт, но делот од Плачковечки одреди што се поврзува со улицата Цвета Јованова остана со гола земја. Граѓаните апелираат локалната самоуправа да смогне сили и оваа уличка која е останата со мал дел каде нема асфалт, да добие асфалт за да не газат по кала. А оваа улица е фреквентна овде, по скратен пат граѓаните минуваат за да стигнат на градскиот пазар. Не е во ред за мал дел од улица да се чека речиси половина век за да се асфалтира, реагираат штипјани. Нека направат. Плаќаме пари на државата да може да се направи што треба, што е редно, нека направат. Тука што убаво да биде асфалтирано, супер ќе биде. Ние апелиравме многу пати за оваа уличка, дека не е направена. И реагираме тука, се гушиме од прашиште и секогаш си ги изведуваат и кучињата, тука си ги вршат нужда, не да си ги шетат. Може да погледнете самите какво е, а децата ни тука играт. А ние сме веќе 40 години тука, угушени сме од прашина. Пред да се изгради црквата, беше прашиште. Направи се црквата, многу убаво се направи тај дел. Меѓутоа, ово за 20 метра е стварно срамота у 21 век да живееме вака. Граѓаните кои живеат на улицата со гола земја се надеваат дека нивната реакција ќе допре до локалната самоуправа и наскоро овој дел во градот ќе биде со асфалт.